Нови стотина вработувања преку странска инвестиција вредна околу 8,5 милиони евра. Договорот за новата инвестиција е веќе готова работа, соопшти премиерот Христијан Мицкоски. Станува збор за компанијата Brain Child, која своите капацитети за производство на опрема за спортови на вода и ветер ќе ги отвори во индустриската зона во Битола. Имаме една нова инвестиција која што е веќе завршена и уште неколку кои што се во процес на завршување. Очекувам до крајот на годината и тие да ги завршиме. Ова е инвестиција на компанијата Brainchild, вредноста е некаде околу 8,5 милиони евра. И очекувам и таа да вработи околу стотина луѓе. Тие веќе го купиле земјиштето и почнуваат со изградба на своите производствени капацитети. Премиерот најави дека до крајот на годинава во Македонија можеме да очекуваме промоција и на други странски инвестиции. Веќе ја закупија парцелата во зоната Жабени, почнуваат да ја градат првата хала од 3000 метри квадратни, така што во периодот кој што следи ќе бидеме сведоци на уште нови и успешни вести и очекувам бројот на странски инвестиции драматично да се зголеми до крајот на годината. Една од главните цели на владата е привлекување на нови инвестиции во државава со цел отворање на нови повисоко платени работни места и зголемување на животниот стандард во Македонија. Ова е само една од серијата инвестиции во изминативе нешто повеќе од три месеци. Претходно беше објавено дека во Македонија влегуваат Alcazar Energy преку градење на ветерен парк, германско-белгиската компанија Epsotech AIM, американскиот Vaptech, како и германската БМЗ за производство на литиумски батерии.